нефер, неинакво постапување, ставени во поинаква положба во однос на другите од својата група, и кога од тоа се трпат последици и се прави на некаква основа, според законот, тогаш станува збор за дискриминација. За таа цел е формирана Комисија за заштита од дискриминација, кој функционира 3 години и им помага на оние што биле дискриминирани. Комисијата е составена од 7 члена, кои што се именувани од страна на Собранието на Република Македонија со мандат од 5 години. Освен добивањето на представки, имаме мандат да ја промовираме идејата на недискриминација и да даваме мислење во однос на надминување на некои дискриминаторски норми од општите правни. Представките до комисијата најчесто се однесуваат на работните односи, но не изостануваат и оние што се жалат на основа на верска припадност, личниот статус, политичка припадност. Според статистиката од источниот регион има мал број на представки, но не дека нема дискриминирани, туку граѓаните не се запознаени доволно со Комисијата за заштита од дискриминација. Пропорционално на бројот на жители во источниот Пански регион, и споредено со другите 7 плански региони, тој процент е многу мал. Тоа не значи дека нема дискриминација во источниот плански регион, тоа значи дека граѓаните не се осмелуваат или нема доволни знаја. На прашањето, на кој начин граѓаните можат да побараат помош и достават представка, еве што не одговори членот на комисијата господинот Ананиев. Може да отидат на бесплатниот телефонски број 0800-123-12 и да посочат дека да ја објаснат ситуацијата во однос на дискриминација со кажување на својот идентитет, тоа е едниот модел. Понатаму може на обичен бел лист хартија да напишат да ги дадат своите генерали со свој подпис, нормално, анонимно не добиваме представки, да објаснат кој е дискриминаторот, во која ситуација биле дискриминирани, како биле дискриминирани, по која основа, и нужно е да достават факти и докази со кои потврдуваат дека има дискриминација. За граѓаните еден апел дека не секое неправедно постапување, не секое правилно постапување, значи дискриминација. Рокот во кој треба да се произнесе комисијата по добиената представка е 15 дена, а периодот во кој треба да се реши случајот директно зависи од тој што ја врши дискриминацијата.